Хуманитарниот концерт кој што е веќе трета година го организираат Средното општинско училиште Јане Сандански и Младински совет. Можам да кажам дека со право со него и хорот и оркестарот растат веќе 3 години и генерацијата која што го започна тој концерт, еве веќе ќе си оди, веќе четврта година, и затоа сакавме програмата која што ќе ја прикажеме на овој концерт во 2013 година да биде нешто најпосебно. Претходните две години обработувавме теми, новогодишни песни, божикни песни, а овој пат одлучивме, бидејќи овој концерт е од хуманитарен карактер, одлучивме да го чествуваме делото и музиката на нашиот најголем хуманист и најголем музичар на овие простори, а тоа е Тоше Проески. Подготвуваме околу, еве да кажам, 80 минутен мюзикл, нешто специфично досега невидено од нас, од хорот и од оркестарот, а исто така овде ќе бидат вклучени и глумци кои што преку две сцени ќе го прикажат животот и делото на хуманистот Тоше Проески.